ВМРО-ДПМНЕ е партија која секогаш била и ќе биде заштитник на македонските национални интереси и заштитник на државата и сите граѓани во неа. Ние сме со вас и во добро и во лошо, истакна претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски на вчерашниот промотивен митинг во Новаци. Не смееме, порача Груевски, да дозволиме новата власт да навлезе во Новаци, порачувајќи и на актуелната власт дека не може да ги скрши, дека ВМРО не се исплашила пред многу посериозни проблеми од оваа власт. Од нас зависи, од народот во Македонија, од македонскиот народ и од сите други граѓани, дали ќе дозволиме да продолжиме со овој начин на водење на марионетската власт, која што Македонија ја направија токму тоа што го збореа, а не беше. Ја направија заробена држава. Е, ова е заробена држава. Кога полицијата барабар оди со криминалците од куќа во куќа, тие делат пари, а оваа ги чува. Тоа е заробена држава. Говореа дека нема избалансираност во медиумите. Гледаме сега каква избалансираност има и каква слобода на медиумите. Ги притиснаа сопствениците на медиумите, им ја одземаа слободата. Говореа дека немало демократија, дојдоа, ја одземаа демократијата. Драги пријатели, сакам да им порачам од тука дека може да прават што сакат, дека може да имаат богати спонзори, но не можат да ја купат душата и достоинството на Македонецот и на Македонците. И овдека во Новаци едноставно ќе изгубат. Актуелниот градоначалник на општина Новаци Лазар Котевски на вчерашниот собир пред членовите и симпатизерите на партијата потсети на реализираните проекти во неговиот мандат и најави континуитет и домаќинско работење во локалната самоуправа. Јас имам голема верба во моите гласачи, како и изминатите години, така и овој изборен циклус, затоа што мислам се задоволни од работата на општината. Општината да си продолжи да работи, да ја градиме, да создадиме што подобри услови за живеење, ова место да биде посакувана дестинација за живеење. ВМРО-ДПМНЕ вчера промотивен митинг имаше и во општина Могила. Давајќи му ја поддршката на кандидатот за градоначалник Стево Пивковски, претседателот на партијата Груевски пред членовите и симпатизерите рече дека во Могила во недела ќе издвојуваат голема победа.